Денес направивме една посета на основното училиште Орце Николов во село Туњево и благодарение на соработката која што е во континуитет ја имаме со Сојузот за грижи и воспитување на децата од Скопје, дониравме комплет на литература, односно лектирни изданија и друга стручна литература која што ќе биде, еве, во служба на одвивање на воспитно-образовниот процес во основното училиште Орце Николов во село Туњево. Во оваа прилика само, еве, уште еднаш ќе искажам мојата благодарност до секретарот на друштвото, госпоѓата Деси Николова, како и генерално до сите кои што, еве, функционираат во Сојузот за грижи и воспитување на децата за сето она кое што го прават за образованието генерално во општина Радовиш. Денес е голема чест и задоволство што денес градоначалникот на нашата општина, господин Сашко Николов, не изненади пријатно со донирање на 125 литературни изданија, со кои што ќе биде збогатена нашата библиотека. Голема благодарност и до Сојузот за грижи и воспитување на деца, како и за Десанка Николова, која што таму е исто така ја одигра својата улога. Голема благодарност до неа. Еве, бевме доле, учениците се премногу среќни, бидејќи станува збор и за многу жанрови од литература, значи не само лектирни изданија, така да нашата библиотека ќе биде побогата, а тоа е, впрочем, и битно за нашиот воспитно-образовен процес, децата да можат да имат на достап што повеќе литература. Голема благодарност за градоначалникот за општина Радовиш и за Сојуз за грижи и воспитување на деца.